Пожарникарите веднаш тргнале кон селото, но во моментот кога навлегле во селото, пожарот почнал да навлегува меѓу првите куќи. Пожарот навлегол во селото од различни правци, што значи дека најверојатно е подметнат, бидејќи линијата на огнот била доста долга. Од оние информации кои што ги имам во овој момент, а се наоѓам непосредно до селото, тоа е чадот зад мене, има зафатено неколку стари и напуштени куќи од огнот и можно е да е зафатена и една куќа во која што живеат возрасни луѓе. Добро е тоа што нема повредени жители, нема повредени пожарникари. По добивањето на информацијата, итно го упатив тимот за брз одговор на Дирекцијата за заштита и спасување, дваесетина доброволци од Доброволното противпожарно друштво Архангел од Битола веќе се наоѓаат во селото и помагат на спречување на ширење на пожарот. Дополнително ќе утврдиме на кој начин ќе го гасиме овој пожар, бидејќи се шири во најмалку три различни правци надвор од селото.